1223 семејства кои преку Здружението на пензионери од Кочани порачале, веќе се снабдени со огревно дрво. Секое семејство нарачало по 6 кубика и се стигнати на сите, истакнаа од Кочанското здружение на пензионери. Веќе со 14 октомври на сите кои што беа извршиле уплата за дрва, а тоа се 1223 семејства, сите има добиено дрва по 6 кубика на време, да може да си ги сечат, да може да ги присушат и да ги користат со здравје во зимската сезона. А тоа не е мала количина, тоа е една огромна работа, бидејќи набавени се за тие 1223 пензионера и нивните семејства 7338 метра просторни. Тоа е една огромна количина што ретко некое здружение се нафаќа тоа да го изврши. Поготово ние ги набавивме преку подружница Пехчево, инаку договор ни е со Македонски шуми, јавното претпријатие, а избравме таа подружница бидејќи она е доста активна и доста редовна у снабдувањето со дрва. И тоа квалитетни дрва. Станува збор за 7333 метри просторни дрва набавени од Македонски шуми, подружница Пехчево, со кој соработува Кочанското здружение. Огревното дрво годинава изнесуваше 2500 денари за метар просторен, кои кочанските пензионери ги исплаќаат на осум рати, а вкупната исплата на пехчевската подружница е 19 милиони и 100 илјади денари.